Денес можеме и официјално да се пофалиме како општина Петровец дека го решиме и последниот проблем со водоснабдување на населеното место Летевци. Значи, општина Петровец вложи некаде околу 600.000 денари, значи, во бушење на почвата за да најдеме чиста и бистра вода за пиење. Исто така финансираме во набавка на пумпа и на резервоар, додека жителите од населеното место Летевци, значи, финансира и во цевки, и во копање, и во работна рака за изградба на куќарка за пумпата и сите оние останати пропратни работи што требаше за да функционира водоводот во населено место Летевци. Јас сум денес горд што може да кажеме дека сите 17 села во населеното место во општина Петровец се снабдени со чиста вода за пиење. Јас сум од село Летевци, тука роден, како, мислам, не сум жител, моментално сум тука. Селово наше постои 700 години. Во ние во овие 700 години селото дочека да добиеме вода после 700 години. Ова е историски чин за село Летевци. Овакво место, ја мислам дека најголемата радост е, најголемата радост е во селото. И мислам и понатака и пак ќе функционираме како што треба, како до сега што сме работеле и од сега натака ќе работиме. Кај нас у село Летевци дојде вода. Не дошла вода, дошло злато, да ви кажам. Без вода нема живот. Значи, најголемото богатство е водата. Тоа е злато. Ова село кое што после 700 години доби вода, значи доби живот и злато, како што кажа Боро, али доби и многу нови, значи, млади луѓе кои што сакаат да инвестираат, да вложат, имаат поколение и потекло од ова село, али ради таа вода до сега немаше, значи, никаков интерес не постоеше, али сега најмалку дваесетина луѓе сакаат да градат нови куќи и да се вселат во ова село. Да се развија и понатаму. Значи, првичната инвестиција беше многу од страна на градоначалникот, голема помош и од негова страна и благодарност од сите нас, али развојот за долгорочен е допрва ќе се гледа и ќе вроди со плод во ова село. Да ги доделам овие благодарници на градоначалникот. На најзаслужните. На градоначалникот на општина Петровец, Борче Митевски, кој без негова помош и без негови задолжување, заложби, немаше да се случи ништо од ова. Имам една благодарница во име на целото населено место, село Летевци, иако е со мал жителски, мал број на жители, ама со големо срце, му доделуваме една благодарница на градоначалникот. Скромно. Скромно. Да. Благодарам многу. А имаме и една исто благодарница на Драгче Смилевски, кој претходно кажа, е еден од главните, како да ги кажам, носители на проектот и изведувачи и негова. Што го расплакавме. Е, така и го расплакавме, човекот, исто една благодарница до него. Браво. Повели. Е, така, да сте живи и здрави сите. Фала, браво. Тоа е. Значи, се наоѓаме на лице место каде ја направиме бушотината за населеното место Летевци. Бушотината е во длабочина од 100 метри, на само 50 метри се наоѓа и резервоарот од 12.000 литри. И од овдека, значи, веќе е пуштена од линија доводна за селото некаде во должина од 400 метри и имаат мештаните веќе направено околу 26 приклучоци, значи 26 фамилии се снабдени со чиста вода за пиење. Со пуштањето на водовод во село Летевци, ова позади нас е доказ дека многу има заинтересирани граѓани кои што сакаат да градат и да се развива ова село и да вложуваат, значи, во градење на куќи, затоа што водата, како што рековме претходно, е живот за сите и овозможува развој на местното население, кое што, значи, на оддалеченост на само 30-ина километри од Скопје, после 700 години доби вода питка за конзумирање.